Битолчани синоќа маршираа за унитарна Македонија со мултиетнички карактер. Повикаа да нема поделби, да не се прифаќаат платформи креирани и потпишани во туѓи држави и да си ја чуваме државата зашто една ни е. Имено синоќа од страна на говорниците беше потенцирано дека избори се единственото решение на оваа криза во која земјава е подолг период. Беше промовирана и нова песна која премиерно беше изведена. Порака која вели не за делби, не за деструкција, туку порака која бара мир и почитување меѓу луѓето, порака за заедничка европска Македонија. Да нема поделби, да има соживот, имаме име, имаме химна, се само дел од зборовите на оваа песна. Песната е авторско дело на Драган Романски, музиката и текстот. Како што ми кажа при првото презентирање на идејата да снимиме заедничка песна, значи прво да ја изведиме, а потоа да ја снимиме како студиска снимка, кажа дека десетина години музиката и текстот ги имал снимено и се чекал некој си соодветен момент за тоа да се направи. Кога првиот пат ја исвири на гитара и ја испеа, навистина ми се допадна, изгледа модерно, изгледа баш за овој период сега кој што е политички нестабилен, за жал, во Република Македонија. Се надеваат дека оваа песна, која после десетина години откако била напишана, сега во овој момент во кој се наоѓа државата, ќе испрати силна порака преку универзалниот јазик на музиката. Ние имаме земја, Македонија, Македонија. Протест има и вечерва во Битола за поддршка на иницијативата за заедничка Македонија.